Поетскиот караван од проектот Почувствувај ја Македонија со шестото сетило Срцето на 26 октомври в недела ќе го посети манастирот Свети Ѓорги во Блатец, Виница. Настанот ќе започне во 12 часот, а во истиот учество ќе земат звучни имиња, меѓу кои Глигор Стојковски, Ивица Џепаровски, Михаил Ренџов, Павлина Климкар Мејанџиева, Иван Чаповски, Милош Линдро. Програмата ќе биде збогатена со изведба на монодрамата Одбраната на Свети Кирил пред папската столица во Рим од Мите Грозданов, професор доктор Вера Стојчевска Антик со осврт на виничката афера, професор доктор Димитар Пандев со осврт на вечната тема Свети Ѓорги, оперската певица Серафина Фантаузо со изведба на Аве Марија, хуманистот Живко Поповски Цветин со своите прекрасни цветни пораки за мир, уметничка изложба на Здружението на уметници УМ од Виница, потоа рецитал на Светлана Христова Јоцик, изведен од младата Маријана Николова, музичкото дуо Signature составено од Нина Милановик виолина и Трајанчо Стојановски гитара. Во неофицијалниот дел на програмата ќе се претстават и поети кои не се дел од Друштвото на писатели на Македонија, односно Павлина Пејковска и Николина Шахова. Караванот е од хуманитарен карактер, а собраните средства од книгите ќе се подарат на невладината организација за ревматизам и артритис Нора. И за овој настан е формирана анонимна жири комисија, која и оваа година ќе го одреди седмиот добитник на наградата Витез на македонскиот пишан збор.